се прославува Велики Четврток. Православните христијани од денес започнуваат со празнувањата во пресрет на Христовото Воскресение Великден. На Велики Четврток се одбележуваат настаните што се случиле пред да тргне Спасителот на доброволните страданија. За значењето на Велики Четврток пред нашата камера зборува отец Александар Стојановски од Тетовското архиерејско наместништво. Велики Четврток е ден кога Светата Црква Божја празнува неколку настани кои што се особено значајни од историјата на спасението на човечкиот род. Имено првиот и централен настан кој го празнуваме е Тајната вечера, кога Господ се собрал со своите апостоли, им дал леб, велејќи примете, јадете, ова е моето тело, и им ја подал чашата со вино, велејќи пијте од неа сите, ова е мојата крв. И тогаш е всушност основана Светата Евхаристија и затоа и денес на Велики Четврток постот е разрешен на масло и на вино, токму во чест на Тајната вечера. А тогаш е основана, во црквата се служи литургијата повеќе од 2000 години постојано, на секоја литургија се случува истата таа вечера на причастување со телото и крвта Христови. А потоа си спомнуваме за фаќањето Христово, за јудиниот селив, за првосвештеничката молитва Христова во Гециманија и за неговото изведување пред Кајафа и одлуката да биде изведен пред Пилата. За сите овие настани спомнуваме токму на Велики Четврток. Од Сабајлето се богослужи Света Василиева литургија со вечерна богослужба на која мноштво луѓе се причастува токму заради тоа што тоа е денот кога е основана Божествената Евхаристија. А навечер се богослужи утрената од Велики Петок, сушност на која се читаа страдалните евангелија, се пеат антифони, се изнесува на сред црква распетието на Господ Исус Христос за да се поклони верниот народ. Велики Четврток е и денот кога се вапсуваат првите великденски јајца.